Од почетокот на оваа година до крајот на месец септември санкционирани над 18.000 возачи кои возеле без возачка дозвола. На подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип казнети 1238 возачи. При тоа најмногу вакви прекршоци се евидентирани на подрачјата на секторите за внатрешни работи Струмица и Скопје, 3275 и 3202 прекршоци. Понатаму на територија на секторот за внатрешни работи Битола, каде санкционирани се 2811 возачи за возење без возачка дозвола. На подрачје на СВР Тетово изречени се 2086 мерки, во СВР Куманово 1660, а на подрачје на секторот за внатрешни работи Штип изречени се 1238 мерки за управување без возачка дозвола, стои во соопштението од полицијата. Од страна на мобилната единица за безбедност на сообраќајот на патиштата, во овој временски период изречени се 1634 мерки за возачи кои учествувале во сообраќајот спротивно одредбите во член 225 од Законот за безбедност на сообраќај на патиштата, односно возеле без возачка дозвола, додека пак на територија на СВР Велес изречени се 1466 казни. Во првата недела од месец октомври, односно заклучно со 7 октомври годинава, во рамки на сообраќајните контроли досега констатирани се 373 прекршоци за учество во сообраќај без возачка дозвола. Засилените сообраќајни контроли продолжуваат и во наредните денови, информираат од Министерството за внатрешни работи. Оттаму апелираат до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и со тоа сите заеднички да придонесеме за посигурни, побезбедни патишта.